Постигнавте многу, не ја губете вербата, направете дополнителен напор. Со таква порака која се однесува на спорот со Бугарија, Урсула фон дер Лајен настапи денеска во Скопје. Председателката на Европската комисија уверуваше дека таа и незиниот тим сесрдно се за и ја подржуваат Северна Македонија на патот на евроинтеграциите. Според шефицата на комисијата, идината на земјата е во Европската унија. The future of North Macedonia is in the European Union. We want you by our side. Идината на Северна Македонија е во унијата. Ние ве сакаме покрај нас. Европската комисија и јас самата цврсто стоиме за оваа посветеност. Можете да се подпрете на нас. Направивте извонреден напредок и преземавте храбри одлуки. Сега е на унијата да испорача. Работиме напорно со двете страни за да се надмине оваа последна пречка. Има многу добри идеи за кои вреди суштински да се разговара. Има многу работа, разговори за цена, зашто многу теми може да се затворат низ диалог. Ве повикувам да не губите верба. Постигнавте многу, направивте голем напредок. Ајде сега да го направиме овој дополнителен напор. Ќе се исплати, а ја имате целосната подршка. Имате многу пријатели и во Европската унија и во Европската комисија, за да исполниме зашата заедничка цел, меѓувладина конференција до крајот на годината. Не одговори дали ќе има раздвојување на Скопје и Тирана во процесот на пристапување ако бугарската блокада продолжи. Според неа, сега е важно сите сили да се фокусираат на напредок, а тоа е меѓувладините конференции за двете земји да се одржат до крајот на годината. Фон дер Лајен нотираше напредок во делот на реформите, во владењето на правото и во борбата против криминалот. Побара тоа да продолжи. Повтори дека Брисел стои до Скопје во сите сфери, како аргументи употреби помошта во вакцини и поддршката за пост-ковид економско заздравување. Македонскиот премиер најави подготвеност за продолжување на разговорите со Софија, но и побара реафирмирање на европската заложба за проширувањето на Унијата кон Западен Балкан. Блокадата на овој процес не е во духот на оваа определба. Сметаме дека е потребно нов импетус за забрзување на процесот за донесување одлуки, затоа што секое продолжување на блокадата ги храбри ретроградните сили кои се противници на европското единство и европските вредности. Блокадата на оперативниот старт на преговорите, одобрени во март минатата година, се одрази негативно во целиот регион и се закани кон довербата во Европската унија како кредибилен партнер. Ние ги направивме сите потребни чекори и реформи и ќе ги направиме и дополнителните прифатливи за деблокирање на проширувањето на Европската унија и очекуваме Бугарија да го откочи процесот и да ја одобри преговарачката рамка во согласност со ставот на сите останати 26 земји членки. Фон дер Лајен со денешната посета на Тирана и на Скопје почна турнејата низ Западен Балкан. Намерата е да ја реафирмира пораката за европска идина на регионот во пресред на самитот ЕУ Западен Балкан кој наредната недела ќе се одржи во Словенија, земјата актуелен претседавач со Унијата. За Гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски.